Почитувани добра вечер. Ја следите анализата на телевизија 24. Абсурдниот спор, најдолг проблем, историски конфликт кој трае веќе скоро три децении и проблем кој ја оптоварува Македонија од незината независност. Земјата се наоѓа во уште еден децениски циклус кога постои можност решението за името да се најде намаса да се реши овој проблем сега кога интересите на големите сили повторно доаѓаат во преден план во однос на овој проблем и кој е билатерален спор меѓу Македонија и Грција, но кој има и регионални последици. Дали овој пат ќе се најде решение? Што е во прашање? Дали ќе има реперкусии врз идентитетот и кои се главните предизвици во оваа фаза на преговорите? Вечерва ќе разговараме со нашите гости, тоа се Александар Димитров, поранешен министр за надворешни работи, и Љубомир Фрчковски, универзитетски професор, кој исто така во еден период ја водеше македонската дипломат. Господа, добра вечер. Денеска го видовме министрот за надворешни на Грција, Козијас во Охрид, трета средба за 20 дена, доста една интензивна преговарачка рамка. Ви кажа министрот Димитров дека се разговарало за временска рамка за решението. Еден деталј кој на некој начин открива дека решението ќе има временска рамка, нешто што до сега се зборуваше само неофицијално, сега излезе еве и во јавноста. Господине Димитров, за што мислите, што би требало таа временска рамка да направи во однос на решението? Оваа временска рамка, што е спомната, ја има и во иницијалниот предлог на медиаторот Нимиц пред два месеци, кога беше онаа прва средба на министрите за надворешни работи во својство и на преговарачи, која заврши со неуспех. И тоа е логичен редослед на она што следуваше и во 93-та година, ако се сеќаваме, не примија под референцата, со цел да биде таа референца само за користење во рамките на Обединетите нации и заради тогашните претерано ладни игнорантски македонско-грчки односи, дури по година и пол се донесе времената рамка во септември 95-та. Таму е предвидено исто така дека од кој ќе се заврши главниот спор, практично тоа ќе биде два документа кои, ако се постигне компромис, а да се надеваме дека ќе се постигне, ќе треба медиаторот да реферира едниот е согласно резолуцијата, да напише што е постигнато, да го извести Советот за безбедност. И второто е таа времена спогодба да стане трајна. Ако се сеќавате, тогаш гарантор беше поранешниот државен секретар на Америка, Сајрус Венка, во својство на специјален представник на генералниот секретар. Така што тоа не е ништо ново, но тоа е знак дека сепак некои работи, барем оние полесните, по наивните, по нетешките, како што рекоа сега тешките доаѓаат, се движат. Тоа значи, врз основа на она нацрт спогодба што шокантно ја најави министерот Кадзијас, сакајќи, може би, според мене и да го елиминира малку медиаторот Нимиц во неговото учество, на што ние задоцнато вративме со наша каква таква нацрт спогодба и сега практично тие се три равноправни спогодби, три разбропнани документи. Така што ова е под Б, јако не е незначено, која ќе ги содржи така наречените елементи на позитивната агенда. Како Македонија и Грција ќе соработуваат од кога ќе се реши главниот проблем компромисот со името. И тоа е добро. И добро е што напредокот, како што беше соопштено, ја предпоставам дека се однесува само на тој експертски дел, на деловите на времената спогодба кои треба да се усогласат и да му се достават на медиаторот Нимиц на тамошна доразработка. Професоре, времената рамка за решението на некој начин и исто така значи дека решението не би се имплементирало веднаш, туку ќе биде во некакви фази. Што би биле фазите? По оно што слушаме е дека
главните решенија се прекршени на некој начин. И тие веројатно се околу ова што го објавуваат неколку весници во Грција и кај нас. А тоа е име со географска одредница, веројатно горна, како што треба одвоено, со нормален превод на англиски. Потоа државјанство во логика на такво како што сме имале до 2008 година, тоа е на Република Македонија, во овој случај на Горна Македонија. И јазик, што е важно за нас, македонски, со нормален превод на англиски. Тоа се тие позиции кои се, да речеме, идентитетски позиции врзани, така да ги наречеме, кои се горе долу јасни, а не верувам дека околу тоа ќе има сериозен спор кај нас, освен таа инерција на коментирање од страна на, условно кажам, националистичката десница, која е све помала и помала и поситна и поситна. Мислам дека околу тие прашања ние ќе имаме, скоро ќе се доближиме до консенсус. Се ова што стана главен проблем, а тоа е промена на уставот, не промена на уставот, на некој начин ќе мора да се адресира. Независно што е проблемот, ние сме зборувале, јас сум зборувал за тоа неколку пати, дека е нов момент во грчката позиција. Предходно, нив не ги интересираше уставот воопшто, се бавеа само со меѓународен договор, кој за нив е важна гаранција. Сега тоа го променија, тоа стана и политичка тема, тоа стана однос на нивната опозиција кон Ципрас, исто така, па Ципрас го повторува во една варијанта. Сега тоа треба на некој начин да се реши, без да има повреди од оваа страна. Ние имаме позиција дека тоа не е важно и дека не треба да се менува и дека е тоа проблем. Тоа е веројатно добра преговарачка позиција. Ја не ја гледам како некоја овај, тотална невозможност да се надмине. Мислам дека и терминот времена рамка подразбира дека на тој дел од проблемот кој не може сега да се реши, ќе му се вгради така наречена временска клаузула, се вика тоа, контингенцијална клаузула. Кога некој проблем имаше таков однос во еден од предлозите, осмиот на нивец ми се чини, околу називот Република Македонија, па после извесен период тој да се претвори уваков, па после, да? Тоа е таа временска рамка. Сеака е промена на уставот, односно, тука имаме два односа. Едно е промена на насловот на уставот. Тоа е устав на Горна Македонија или устав на Република Македонија, како што се. А друга е промена внатре во уставот. Пошто се тие две позиции кои паралелно, порадикално и помалку радикално ги споменува во Грција, споменува и некои членови, значи споменува преамбулата, член 3 и член 49. Ја мислам дека тој дел од промените внатре во уставот нема да се отвара. Дека уставот како таков, како текст ќе остане кохерентен и тој, но ќе се адресира насловот на уставот. Чиф устав е тоа, устав на... Значи, тука би можело да биде компромисот. Едно, и второ, тој ќе биде во формулата и двете страни на некој начин ќе се најдат во решение. Тој нема да се менува веднаш, веројатно, туку при влезот на Република Македонија во Европската Унија. Тоа е 2025-та, може да нешто малку порано, ако успееме све да совладаме. Тогаш и така ќе се отвара уставот за член 118, тоа е важењето на европските договори, директното законодавство нивно. Тоа не може да биде да остане само со ратификување, како што... Тоа сите устави се менуваат кога влегуваат членките во Европската Унија. И тогаш ќе искористи моментот да се адресира насловотност. И веројатно тоа ќе биде компромис кој е поднослив и за двете страни. Од една страна, едната се задоволува, уставот не се менува сега, или за 7 години, или колку веќе да влезот на Европската Унија, а другата, од друга страна, има за својата публика, каже дека тој сепак ќе се промени во насловот после извесен период. На тој начин ќе може да се излезе евентуално од тоа решение. Исто така нешто што не гледам дека е посебна драма за нас. Важни се оние прашања да не забораваме кои стално сме ги наведувале, дека за нас идентитетските прашања станаа побитни од нас, од името на државата, кое е второ, па други веса регионе се трети или четврти. Во главно во овие решенија кои се надзираат, ние сме ги тие позиции сме ги задоволили реално. Сега нормално дека целиот ви го споменавте абсурдност на спорот да се расправа за име на друга држава,
Тоа е такво, меѓутоа и абсурдните спорови се спорови, морате ги решавате. Во меѓународните односи абсурдни, неабсурдни, луѓето водат војни. Граѓански војни кои се супер абсурдни, па ги водат. Нати, знаете, тоа е од една страна абсурдно, може да ќе влезе сигурно и во литературата и во меѓународното право како таков спор, но тој спор мора да го решите. И мислам дека решенијата одат на линија на задоволување на нашите стратешки позиции, ние нема да излеземе од тоа повредени, што е важно околу тие главни точки кои за нас ги лоциравме како стратешки приоритети. Да, според оно што го дознава јавноста од преговорите, што го кажуваат министрите Кодзијас и Димитров, на некој дозиран начин, што е веројатно и нормално во дипломатијата, сепак министрот Кодзијас тоа го прави доста поотворено, министрот Димитров помалку изнесува детали во јавноста. Од оно што го слушнавме и од нацрт спогодбата што ја спомна Кодзијас и од сите детали кои ги изнесено, значи не се работи само за име, тоа е веќе повеќе од јасно, се работи, како што и самиот Кодзијас вели, и за идентитетот, но и за употребата на терминот Македонија, македонски, не само во таа идентитетска рамка, туку и во трговска рамка, во секоја рамка што ги идентификува од тука под небието, производите, луѓето, државата и така натаму. Кажете ми, има два начина ова да се реши, како што слушаме. Една е ексклузивност на термините или инклузивност, значи или да ги употребуваат сите, или да се ограничи нивната употреба. Што мислите, како ќе се движат работите во тој правец? Околу трговските марки, кодот и акронимите, како ги викаат, беа веќе стари предлози на медиаторот Нимиц 2008-2006 година, кај што он предлагаше, сугерираше рамноправна. Македонски вина од Грција, македонски вина од Македонија и така нато. Никој да нема ексклузивност. Да нема ексклузивност, подеднакво да може секој, но да каже од каде се. Бидејќи суштината на грчково барање за идното компромисно име, името на нова држава, на Република Македонија, да е направи јасна дистинкција од регионот Македонија кој е во Грција. И тој ќе се постигне, дали ќе биде горна, северна, не е важно како, но тој ќе се постигне и тој е прифатено од кај нас. Како што е прифатено и да има таа географска одредница, но никако не смее да биде ниту во еден збор, ниту да биде без превод. Бидејќи тука веќе се задвираат превод не само на англиски, туку на сите јазици на Обединетите нации, тоа се шест. Така што мислам дека тука ќе имаме некој проблем. Ја не сум убеден дека ерго омнес мора да се обстои дека ерго омнес се однесува само кон надвор. Не може толкување ерго омнес и внатрешните документи да се менуваат, вклучително и насловот на уставот. Според мене елегантно решение за компромисното име како ќе се користи во меѓународните организации мора да се бара во членот 120, мислам, на уставот, каде што е предвидено како Македонија пристапува кон сојузна или заедница на држави. И тука може да се користи некаква еквилибристика, некој нов член, некоја додавка, дека за влез во Европската Унија, кај што е обавезен, задолжителен референдум, па и за НАТО, иако тоа не е сојуз, тоа е договор, дека ќе има име кое ќе се користи како ова компромисното име. Инаку сите други се зголемување над мандатот. Не може да обстои, ние мораме категорично да го одбраниме според мене. Нашиот став во однос на барањето на, ако добро се сеќавам, не само на председателот на Грција, туку и на премиерот Ципрас, кај што он отворено рече, не може едно име во Обединетите нации, едно име во Уставот. Мислам дека тоа ќе биде пречекорување на нивните барања, на сметка на она што ние не би требало и не би смееле да се согласиме. И тоа би требало да биде една јасна, категорична, наша, условно да ја наречам, црвена линија. Бидејќи па грчките линии во овој период станаа премногу црвени и пребројни. И во врска со ова Охрид што беше, мислам дека Охрид покаже оваа последна средба денешна, нешто слично како и најаво
Вијена на 30-ти, каде што практично немаше некој голем напредок, немаше ни некој големо назадување, дека се чувствува едно меко спуштање, меко олабавување на грчките црвени линии. И тоа дава некаков оптимизам или реализам, како сакаме да го наречиме, дека можно е, дали самостојно, дали со помошта на нашите меѓународни пријатели, и нивни, и наши, или ние ги викаме тешкаши, дека се е увидено дека премногу се бара од Македонија. Точно е, се бара премногу и на крај ќе се заврши пак со некој компромис кој не сум сигурен дека ќе биде класична вин-вин позиција. Да, вин за некого повеќе вин, а за некого помалку вин. Да. Или повеќе лус. Да, вин лус. Само се прашање процентите. Да. Министерот Димитров два пати кажа, македонски јазик и ние сме македонци кои зборуваме македонски јазик, на некој начин така ги оцрта македонските позиции во тоа прашање, значи мислам дека нема, не веруваме дека ќе се отстапи од таа позиција, но професор, еве доколку дојде само до промена на насловот на уставот. Што ќе се случи со другите термини внатре во државата? Еве ако биде Горна Македонија, веќе официјално име на државата кое ќе биде заведено во Обединетите нации и така натаму, што ќе се случи со термините македонска радиотелевизија, македонска опера и балет, македонско радио? Се што е институција и што е македонско како институција, ќе се преговарали за тие позиции? Не, не се преговара за тие позиции, ниту е тоа тема на расправа, ниту тие сега од драматична и од параноична варијанта да се плашиме, тоа останува све исто едноставно. Све исто, буквално не знам како ќе се однесуваат кон уставот, терминот ерга омнес во меѓународното право се однесува на вистина само за меѓународна потреба. Тоа по функција е. Ова што Грција го поставува е нешто ergo omnes plus, у ствари. Нивно толкување на ergo omnes. Да, нивно толкување на ergo omnes. Меѓутоа, како тоа ќе се адресира, ќе видиме дали ќе иде со оваа формула на и врска со влез во Европска унија. И тоа е тоа временско поставување што се нагласува во спогодбата. И тоа е најважно, тоа е у ствари единствениот дел. Другата, ова што го ни го договориле преамбулата целосно, принципите на кои ќе се расправа, значи во економскиот дел, мислам дека тоа ќе го решат, не е тоа некоја коска. Сега, кај марките и кај кодот, кои се веќе освоени позиции за нас, не знам тоа како го адресирале во договорот, ми и тоа е тамо МКД, и останува МКД, не знам дали може да се минува, дали уопште треба да се преговара за тоа. Но, бидејќи немам информации до каде одат тие експертски разговори, во кои детали, не можеме да шпекулираме што се расправа за тоа. Но, велам дека овој дел околу уставот, кој ни е нас сега нов момент расправање, мислам дека ќе се постави така ад календрас во иднина, пак видиме како тоа ќе излезе во конечното решение. Второ, мислам дека на тоа нема да се оди на референдум, што е моје чувство на работите. Мислам дека ако ние влеземе во една постапка во јуни во НАТО, со договор за Европска Унија, целата атмосфера ќе биде битно различна за нас, ќе повлечеме и една акумулација на средства во целата таа приказна, тоа ќе биде као голема вода која ќе го испере задниот двор. И тоа е она што се чека реално кај нас. Натрешната политика ќе биде гледана од тој аспект. На серија на историски. Ќе успее ли премиерот Заев тоа да го избоксува, бидејќи неколку пати јасно посочи дека референдум ќе има? Ја мислам дека да почекаме малку, да видиме тоа како ќе се одвива, да ги впиеме прво овие резултати кои се за нас, кои сме толку жедни за нив, толку долго ги чекаме. Да се воздржиме, значи, од може би една еуфорија, но да ги добиеме тие резултати, мислам дека сме ги заслужиле. И потоа ќе видиме како тоа ќе го, мислам дека тоа ќе биде такво мнозинство, ќе биде такво мнозинство позади тие идеи, што може би може се да се направи.
може би може се да се направи, ќе имаат мнозинство за се да направат, но не знам дали треба тоа прашање се става на референдумот, која е таква една атмосфера ќе биде, во која мислам дека ќе биде ако не победничка, онда баш онака олеснителна, решавачка атмосфера. И во таа смисла сите сме на некој начин возбудени во целата прилика. Ако можеме да кажеме така, со се тоа наше искуство, со се што сме минале, сепак се тоа историски моменти кои се важни да ги издржиме и кога доаѓаат за решение. И тогаш треба да се издржи. Така што немојте премногу да го ширите обсекот на што ќе правиме сега, што ќе правиме сега. Па овде имаме три решенија, ги видовме, имате тука плюс ерго омнес да го дорешиме. Тука ова другова све е малку понеско ниво на техничко решавање, ова да помине и да ги собереме плодовите од тој резултат. Навистина долго време очекаме тоа и плативме висока цена за таа, за тој спор. Ние посебно. Денеска министр Димитров кажа уште една интересна работа, а тоа е дека во таа спогодба која подготвуваат работните групи ќе се работи и на прашањето за иредентизмот, но од двете страни. Е сега, веројатно дека иредентизмот од страна на грчката страна е ставено како некоја контратежа на грчкото барање, за да не биде еднострано. Како ќе се реши ова, бидејќи македонскиот устав веќе еднаш е менуван во минатото, значи тоа прашање еднаш е работено, сега што конкретно би... Прашањето на иредентизмот има практично две димензии. Едната ние решивме со отстранувањето на овие глупости што ги имавме со Александар Велики, аеродром, кај да е, треба да го... Валјда ќе го средат и споменикот на воинот кој се вика Александар. А немојте така, има ноќни стражи таму, ќе се собират повторно да го чуваат, така, кога кажувате? Добро, ќе го сочуваат, може би. Ако сам не може да се сочува, тој восководач кој ќе го сочува друг. Но, така што тоа е едниот проблем. И тој ќе се реши. И се смени автопатот, така што имам впечатлен дека еден дел во владата, особено премиерот Ципрас, тој иредентизам го сваќа поврзан со онаа наша пуста, да речеме, антиквизација и со земањето на имиња и споменици на личности од античкиот период, кој цел свет не можеше да свати и да разбере, но вториот е многу по, да го наречам, ризичен па и опасен, што го форсираат практично на дневна база лидерите на политичките партии, дори и најмалите во Грција, настрана Мицотакис, кој е на големата опозициона партија, и особено председателот на Грција. Од под иредентизам, и овие грчки политичари, да не зборам за историчарите, они сметаат дека и самиот збор Македонија е крадење на нивната историја, односно одразни иредентизмот. Па дури ако се сеќавате пред некое време, нивниот председател побара да има цврсти гаранции да нема, дека нема да има промена на граници, дека нема да се бара етничко малцинство наше во нивните граници и дека нема да се бара јазик во нивните граници. Така што, ако така се свати односот кон се што е Македонија и македонско, тоа ќе биде малку посложено како да се парира, контрира, условно да го речам, на тоа сваќање и на иредентизмот. Инаку, мислам дека се е тоа абсурдно во овие 25 години до невидени граници, исподигнато стравот за територијални претензии, стравот за иредентизам од наша страна спрема Грција, освен посегањето непотребно во рамките на антиквизацијата кон овие неколку историски личности и градењето на споменици. Но тука ќе биде, мислам дека и од тоа има ретерирање. Како што има и ретерирање во последниве, ја мислам, од неуспешната средба во Виена, веќе ги нема цврстите сообштувања на било кој, особено портпаролот, кои се нивните стави, ерго омнес, внатрешна промена, устав. Веќе, тие објаснуваат дека нивната позиција е веќе позната. Така што има впечаток дека и таму омекнува, или како што реков, има меко приземнување на нивните
crvene linije, što ostava nadež deka pokre ovije glavni prašenja koji, kako što i kolega Tafrčkovski kaže, već je se gore dolu raščisteni ili blisko do raščistuvanja, drugo to će odi mnogo polesno. Da, što je ta teza koja ja, ja kažu va dvogrškite medijumi, deka je možno nije da vlezeme, ne da vlezeme vo НАТО, туку да добиеме некаков специјален статус, евентуално во алијансата, доколку нема јасно решение. Како што велат, можно ли е прво такво нешто, како би бил тој специјален статус? Не, не. Осем полноправен статус, ништо за нас друго не е интересно. Ни тука биде на маса за расправање. Ние одамна го имаме овај, својот дело домашната задача према НАТО направено, што е за вистина, и тука имаме платено цена една со кршење на спогодбата, значи која е меѓународен договор, интериен контрол во член 11, кој го докажавме нели на суд и така натака. Така да таа цена ние сме платиле за полновратно чество и ништо по тоа не мислам дека ќе биде во комбинација. Но ова со идентизмот е интересна теза. И треба малку да ја изанализираме. Добро, коментарите на председателот на Грција и опозиционите партии на некој начин се веќе риторички во празен простор кажани, бидејќи веќе решението се знае дека е Македонија и тоа вака како што со посебно, со превоз, со свека што треба. Тоа е едно. Од друга страна, погледнете ги испитувањата на јавно мислење во Грција. И кај нас и во Грција. Практично, преку 56% и кај нив сметаат дека сега е моментот да се реши ова, значи они го имаат во фокус ова прашање ставено. Тоа зборува дека Ципрас, независно поради нападите што ги има, веќе тука има една цена која не сега да плати, ќе треба да го избутка, има шанси да го избутка од своја страна. Од друга страна, дека опасноста кој што е понад ранг опасност за Грција, Македонија стои со 2% последна. Значи немате основа за иредентизмот. Виси во воздух коментарот за иредентизм. Кога јавноста перцепира дека кај нас опасност од северниот сосед 2%, за разлика од Турција која е 76%, например, односите на кој, кого загрозува. Па Албанија е далеку пред нас, па Бугарија е далеку пред нас. Значи, Македонија е практично најмала по перцепција на јавноста, која знае да биде најнационалистичка, која протестираше сега повторно со Унијатина, е 2%. Знаете, гледате, комплетно абстрактно е малку, по инерција одат протестите. Да, така, но, што... но во анкетите има и таму дека 70 и нешто проценти се против решение во кое би било името Македонија. Не, тоа се старите анкети. Тие паѓаат веднаш после 21 дена на 51% и сега се под тоа, сега мислат дека решението ќе биде негде во корист на Македонија, они сметаат на нас, како го перцепираат тоа, како може... Од наш аспект е тоа абстрактно. Ова е абсурдно. Бидејќи вие расправате за наше име, а мислите дека ќе биде во наша корист решението. Тоа не е возможно. Ние секако нешто губиме од името на Република Македонија, сега ќе мора да го менјаме. Какво и да е тоа, сепак е промена. Значи, секако сме ние тие што нешто губиме. Грците перцепираат дека 54% ќе биде на наша страна. Имате аспект таков. Кај нас исто така негде пола на пола тоа поделено дека ќе биде нешто малку повеќе дека ние во целата приказна губитници, што е можеби пореално од наша страна, стварно се бавиме со тој спор без везе. Но зборувам дека овие коментари околу иредентизмот висат во воздух, немаат веќе поддршка од политичкото јавно социјално миле, што значи дека се повеќе една реторика која натрешно Грчка упатена кон владата и тие нивни меѓусебни баланси. Инаку мене никогаш не ми се допагала темата за грижата. Знаете, кога ќе речете се грижите за некого, тоа во балканските земји го прават преку полициите, тајните полиции за своите малцинства надвор. И тоа го прави Грција во Албанија, тоа го прави Србија во Косово, тоа го... Значи, тој тип на грижа, кој ќе кажете се грижиме, тај за диаспората далеко е, не можете да го правите. Али малцинствата, у принцип, у балканска варијанта, грижата не се однесува на стандардите, на европските стандарди, туку се грижите као за ваши луѓе кои се истурени тамо и тие треба ко дароварат тамо или да бидат вас поверни од на локалната држава. И во таа смисла, до објаснувањето кое беше уште 91-а дадено,
во таа насока беше дека тоа не подразбира никаква грижа од тој тип мешање во внатрешните работи. И тоа беше нешто што го направивме. Веројатно нешто такво ќе се повтори во овој договор. Уште еднаш нешто во договорот ќе кажам дека тоа подразбира никакво мешање стандардите на Европската унија. Искуството на балканските држави е тоа. Грција се бави со своето малцинство, тура пари у Јужна Албанија и тоа преку разни, дал тајно полициски, дал културолошки надворешни активности, важно е што така го подкрепува и државата, домицилната држава, Албанија, тоа го третира како роварење кај неа, реагира и тука се тензит. Значи, тоа се држави, а не на тие држави. И тие малцинските права, тоа обште не негира дека се ти може да се малцинство во државата или да не се етничко исто потекло со мнозинскиот народ, и своите права ги имаат во рамките на европските стандарди за малцинствата, и тоа е одговорността на националната држава, централната власт во однос на нив е јасно споставена со стандарди на Европската унија. И тоа е она што ние евентуално можеме да се грижиме во смисла на да упатуваме дека тие стандарди, да речеме, не се на тоа ниво на кое требало да биде, така на така, ништо повеќе од таа поднаводници грижа. Значи, грижа преку тајните полиции во принцип не е паметна грижа и во предизвикува неспокојство кај матичните држави. И тоа никој, ние не сакаме нас да ни го прават, не се буниме кон Албанија кога имаат контакти од не знаеме какви се те релации, дури да се однака политички контакти сме ги полим, па незгодно е, реагира, што се они у Тирана, Тиранска платформа, тоа беше тезата. Значи, тука треба да се стандардизира, се смират работите, оваа тензија во Косово е тоа. Србите во Косово, малцинство, не знаат кому се да видат што. Дали ќе видат малцинство со сите тие привилегии повеќе од шведите во Финска, што ги имаат по Ахтисари планот, или ќе видат истурена рака на Белград. Тие работи некад те треба да се средат полека. Тоа е важно да се среди, независно што термините нема да се менуваат, бидејќи самиот член нема се менува, но така треба се третираат согласно европските стандарди и ништо повеќе, и ништо помалку. Да. Има една теза дека јасна е позицијата на Македонија во однос на спорот за името, јасна е македонската желба да се реши спорот поради евроатлантските интеграции, дека е главна пречка, но има една теза дека овој пат, поради геостратешките односи во светот во моментов, помеѓу судрот со Русија, поради логата на Балконот и на Македонија, дека под многу силен притисок да се реши проблемот е овој пат и Грција, иако официјално Атина тоа не го признава. Па многу често ги слушам изјавите на Ципрас, на Кодзијас, дека Атина не е под притисок, дека самостојно преговара, дека не е под никаков притисок, што во политиката секогаш обично значи спротив. Е под притисок. Да, дека е. Или под влијание, ајде, тежок збор. А имаше уште една изјава на Джеймс Пердју, поранешиот амбасадор, дека доколку не се реши сега прашањето, дека Грција ќе се најде дури во регионална изолација. Ете, Грција уште од 2008 од Букурешт ја бие глас и го ја влече хипотеката дека со тогашната не беше вето, туку блокада на Македонија да стане членка на НАТО, објективно ги нарушија геостратешките интереси на НАТО, кај што се членка. И објективно со изолацијата на Македонија, односно со спречувањето Македонија да стане членка во НАТО, објективно работеа во полза на интересите на Русија. Тоа беше уште оценка за однесувањето до тогашниот премиер Карамалис, но и ден денеска ја имаат таа хипотека. И мислам дека сериозно ми укажано, такви се моите барем информации, дека дури и при последната посета на премиерот Ципрас во Вашингтон, дека мора да размислат сериозно на чија страна се. А со ова најново што го направи рускиот министер Сергеј Лавров, ние можеме да му заблагодариме затоа што ни даде силен импулс. Прво ги освести малку членките на НАТО во Брисел централата и нам силно не поттикна ни да не подбутна практично да размислува за што побргу да станеме членка на НАТО. Инаку, во оваа лимбо ситуација, кај што енормно е мешањето на Кремљ на
Не само ова Македонија, видите што се случува со партии си права тука, туку и во Србија, во Босна и Херцеговина, особено Република Српска. Така што НАТО, на нив, Русија, на нив се додава, ги дополнува турското влијание преку исламот и во сенка мудро стои и Кина со незиното со незиниот пат на силата и инвестициите кои ги дава. Така што они го запоставија од 2008 година овој регион, особено Македонија, која пак покажа со предкрвавиот четврток дека може ресно да се запали до граѓанска војна, која по домино ефект ќе ги запали другите во и онака кршливиот регион. Ако тоа не ги освести НАТО да помогнат, условно да речам, да бидат малку по-беневолентни спрема Македонија и да се обидат да влијаат на членките на НАТО, особено на позначајните, но и пред се врз Грција, да, дека нема да смее непрестано да блокира Македонија за членство во НАТО. Инако се согласувам, некои асоциативни статуси, како што ги има Шведска и Финска, тоа се индивидуални програми за партнерство за мир, но со многу активно учество на Шведска, бидејќи тие се определиле да бидат неутрални земји. Ние сме се определиле да станеме членка на НАТО. И не е никаква ниту утеха, ниту субституција, некој надграден статус. Ние сакаме да бидеме членка. Или барем сега на самитот да ја добиеме поканата, па со некои фазни решенија до ратификацијата да ги решиме овие прашања околу компромисот, околу значењето, примената ерго омнес, докаде и така натаму, барем до ратификацијата, до станувањето на полноправно членство кое може да се очекува за година и пол или две. Дел од ова што го кажавте, го деновиве го пишувал во анализа и поранешниот генерал, господинот Весли Кларк, кој вика дека Америка го оставила Балканот на Европската Унија, но дека Европската Унија не прави доволно, не ги менеджира работите како што треба, дека повторно сад треба да се вклучи повеќе. И тој вели дека е загрежувачко руското влијание, турското влијание, влијанието на Саудиска Арабија во регионот. Мислите ли, професоре, дека како се наближува можното решение, дека тука Русија, која отворено се противи, тоа го кажа, дека може, има некакво влијание да направи реален проблем? Ја мислам дека тоа не е реална опција. Русија во основа, независно од реториката и од овие тензии кои од Блискиот Исток се шират навака, може и да се заостри таа ситуација дополнително, практично ги изгуби позициите кај земјите кои беа клиенти на Русија историски. Црна Гора, Србија. Сега, да ја оценуваме таа ситуација на Русија посилно од предходно, е малку нереално таа смисла. Но, реториката е, останува присутна. Некој пат, некои партии, во, па и некои слоеви на населението во овие земји имаат традиционална реторика дека нивните руски браќа ќе... Тоа се наспротивно од историските искуства, но дека нивните руски браќа стојат за тие операција. Првата тензија во Косово разви таква една реторика. Јас мислам дека ова што му го прават на уште еден автократ на Вучич во Србија, да со тајминг за промена на уставот околу Косово, тоа е работа која како чашава да треба да ја голтне. Вучич, тоа значи дека ќе остане по таа агенда е Македонија во НАТО прво, потоа Србија и Косово второ и ќе остане Босна на крајот, изолирана како посебно парче, ќе таму ќе треба веројатно и устава да се менува за привлез до влез на таа држава во Европска унија. Што значи тој пакет на тој начин ќе го затвараат и тоа е добро за нас. Другата приказна околу бафер зоната и неутралната зона ќе остане. Риторика и евразиската алтернатива под наводници.
за регионот. И тука, тука некаде притисоците и таа клима што викаме меѓународна дека е добра, е создадена и сега треба да се испуца тој пенал до крај во овој период пред нас. И во таа смисла немам сомнеж дека американско-европското учество е веќе координирано во таа приказна. Не е она Европа само, туку е координирано. Не даде промена на таа политика како што се плашевме владењето на Трамп, продолжи некаков континуитет во за среќа, бидејќи тука може да се случуваат разни дисконтинуитети во внатре во State Department-от околу оваа администрација и околу мандатот на Тилерсон, исто така, голем дел од дипломати сметаа дека е тоа еден удар на нивната професионална дипломатија, но тоа се големи држави, издржуваат, имаат континуитет на интереси и тој не падна, туку се засили во овој регион, што е многу важно, што е добро дојдено. И мислам дека во таа завршница, велам, ние сме сега присутни. Тоа е тоа, добро е тоа за нас. Но еве, тука гледаме, како што спомнавте, се отвараат руски партии, кои се отворено за сојуз со Русија, нешто што е новина кај нас, веројатно не е ни случајност. Во Црна Гора имаше обид за некаква интервенција од некаква вооружена група, таму се води и судски процес за кој е обвинета Русија, тоа и НАТО го кажува. Мислите ли дека овде нема можност за такво некој сценарио, нема таква сила? Па, прво нема. Знаете, независно од нашите абстрактни панславински, панортодоксни илузии, кај дел од населението, може да, повеќе поетски илузии, историјата на Македонија е различна во однос на Русија, да речеме. Русија секогаш била против македонска независна држава, активно работела на сопирање и уништување на тенденциите во ВМРО и неговите акции, секогаш. И првичната идеја за деноминирање и невикање на овој дел на Македонија е на Гроф Ламдорс, нивниот министр за надворешни работи. Тоа е првата идеја. Писма до нивните конзулати да не им се обраќаат на овој дел на луѓето и организациите како македонски, туку како делови на трите вилајата. Према тоа, целиот комплекс на руското однесување кон Македонија е негативен. Они имаат став дека нема потреба уште една словенска држава вака нестабилна и мултикултурна, дека подржувајќи таква независна држава ќе ги изгубат позициите во Србија и Бугарија и Грција, они се прави во Грција, и немаат никаква идеја да подржат независна уште една држава. Туку идат прво Грција, Србија, трета им е Бугарија. Во таа опција на нивните позиции клиентелистички во регионот, Македонија никогаш не играла. Односно, била жртва. Према тоа, независно, љубовта е слепа, кај македонците може да има љубов и кон Србија, ако има судир со српските национални интереси по некој пат, тотално, или кон Русија, тоа е доказ само за тезата, кај љубовта знае да биде слепа, сепак има инерција која не држи во овие високи концепти и подршки на НАТО. Гледате, тука е една идеја дека не држи на дистанца од таа реална врска со Русија и од нејата реална позиција овдека. Така што ја не мислам дека тие повеќе кловновски обиди во политичките партии да формираат проруски опции ќе биде реално реална политичка сила и влијание. Не. Тоа што не треба да се запостави можната улога на се уште председателот на државата, кој отворено пси работи на таа сфера. Мислите дека би си дозволил председателот да застапи на таква позиција? Па, која си дозволи да крши устав, да не дава мандати, што го кошта? Да, во поглед на состојбите во Грција, неколку пати, таму јасно е дека се обидува да се работи на јавното мислење, како што кажавте, и анкетите беа доста негативни, сега паѓаат тие националистички пориви. Неколку пати слушнавме од нивни таму представници, дипломати, политичари, дека треба да се реши прашањето, дека ја оптоварува и грчката дипломатија, и грчките национални интереси, но реално ги оптоварува. Се чини дека грчката дипломатија, грчката надворешна политика, значи се занимава само со Македонија, со убедување на меѓународната заедница за нивните позиции и од друга страна за нивната, како што ја прецепираат, главна закана која им доаѓа од исток. Од Турција, за нив веројатно би било леснување доколку го затворат
овој проблем еднаш за секогаш и да се сконцентрираат на тоа каде може би навистина би имале закана некаква. Грција ја бие глас, условно да речам, дека има 4 замрзнати конфликти. Албанија, еве пред месец-два министерот Кодзијас имаше долги разговори со неговиот колега Бушати во Тирана за да ги решат напластените проблеми во албанско-грчките односи. Вториот замрзнат конфликт е Македонија и проблемов со името. Третиот е вечниот проблем со Турција и четвртиот е кипарското прашање од 1974 година. Така што и за неа е многу лошо кога во незиното портофолио има 4 замрзнати конфликти. Ако имаш еден, зависи од другиот, ама ако имаш 4, може да се посомневаат дека се пред се причината кај тебе. Второ, за да го реши овој проблем, точно е, и тие сакаат да го решат проблемот, да им олесни и меѓу другото за ова, но и заради фактот што особено сега се нагласува последниве месец-два, дека Грција излегува од криза економска, дека со решавањето на проблемот со името со Македонија ќе се отворат нови можности за економска соработка, иако они до сега ја имаа преку ОКТА, вложувања, инвестиции и така натаму, и ќе засилат амбицијата, тоа е особено важно за грцишката надворешна политика, да биде фактор на стабилноста на Балканот. Така што кога сето ова ќе го ставите на маса да размислување, факт е дека тие сакаат да го решат проблемот со нас, со Албанија исто засилено работат. Меѓутоа, отворено е прашањето како, по која цена и под кои услови. Е, тука е вештината веќе на македонската дипломатија и на македонската влада како ќе се постави тој компромис да биде, ако не барем пата-пата, да не биде претерано на наша штета. Да се вратиме уште еднаш, зборувавме за Уставот, но еве, баш тука имам забележано еден момент. Кога беше прошлиот пат министрот Кодзијас во Скопје и кога ја објаснуваше грчката позиција во поглед на тоа зошто они бараат промена на Уставот, бидејќи вели македонската страна ми вели меѓународна спогодба е појака, нели, од Уставот има појака позиција, зошто толку инсистирате, тој вели, но европската пракса е различна, значи европските судови решиле дека домашниот устав е над меѓународното законодавство, имало такви примери, па посочи пример во Германија, каде што имало таква пресуда на Уставниот суд, и вели дека тие се плашат од таков некој момент. Која е таа позиција? Дека... Не, тоа се однесува на друга позиција. Примерот во Германија го споменаваме ги тоа во друг контекст. Тоа е прашањето дали Уставниот суд може да ги ревидира меѓународните договори усвоени. И од нашата пракса, договорот со ОКТА, Уставниот суд го расправаше, но не го расправаше од аспект на неговата содржина, туку од аспект на процедурите при неговото ратифицирање во собранието. Значи, он ги испитуваше внатрешните процедури на ратификација и го нападна од тој аспект, а не содржината. Содржината Уставниот суд не може да ја отвара на договорот. Тоа зависи од двете страни или ако е повеќе страни, повеќе страни кои го подпишале. Така што и во таа смисла не може меѓународниот договор не може да биде нападнат пред Уставниот суд. Тоа би бил нашиот одговор во таа смисла. Сега процедурата на ратификација треба саглам да се изведе, нема потреба да се прескакаат никакви теми, па тоа да биде предмет за процедурален уставен спор. Тоа е едно, меѓутоа, тоа е повеќе оправдување малку на Грција. Они околу Уставот се обидуваат да добијат максимум од Ерга Омнес, затоа велам тоа е Ерга Омнес плюс, и ќе видиме како тоа до крај ќе се вози. Меѓутоа, нема реално тежина ваквите уставни или правни проблематизирања, не се реален коментар. Инаку за Грција е сепак ова најлесен проблем од тие што ги има. Најлесен проблем е со нас.
и многу карти има сега на масата, би било губиток за двете страни, за нивната влада, ова да не се скористи. И тоа е исто така одговор, заборавив да го споменам, го видовте во анкетата, дека би било голем губиток, ако се испушти оваа ситуација, 64 скоро проценти од грците сметат дека тоа би било голем губиток ако не се искористи сега оваа ситуација. Значи, тоа е тоа перцепирање дека тоа е налесен спор и треба се симне. И го гледаа тоа отварање према Балканот како земја која излегува од криза и е фактор на, тоа е точно, како момент битен за нив. И трет елемент, они имаат тензија на Кипар повторен, имаат инцидент еден озбилен пред некоја недела. Еден од турските бродови не дозволи еден италијански брод да врши ископување или бушење за нафта, нешто што е по договор направено со грчкиот Кипар, и тука настане една тензија. Се гледа дека Турција сака агресивно по неколку точки да настапува, не само да се губи на ирачко-сирискиот фронт, него да учествува и овде, да покаже дека е регионална сила, им прави околу границите и островите повторно постојани тензии, и они се под еден притисок, конкретен од Грција, од Турција, конкретен со инциденти, што повторно го прави овај моментот на решавање, излез од тоа, концепирање, средување на еден спор, погоден за решавање на спорот. Би било логично да сакаат да го затворат барем ова, да, што вели, тако е полезно. Да, во таа смисла, пошто имаат конкретни инциденти. Да. Добро, господине Димитров, доколку Македонија сега успее да го затвори ова прашање, што, рече си, мислам дека на никого од нас не ни се верува, дека некако се мислиме дека на крај се ке се изјалови, се ке се остане како што беше, значи, поучени од искуството, доколку по некое чудо се направи некаков договор. Што ќе значи еве тоа за македонските политичари? Ке можат ли тоа да го тргнат веќе тоа алиби, дека тоа не тежи, дека тоа не е пречка? Ке може ли да се направи некаков сериозен исчекот напред? Мислам дека тој што ќе го направи оваа влада, мислам дека ќе треба да се вклучи опозицијата при евентуалната ратификација на тој меѓународен договор или на трајната спогодба, ќе биде во полза на сите. Се разбира одговорноста, но и заслугата ја има оној што е на власт. И јас сметам, нешто зборувавме за референдумот, референдумот во оваа фаза не е необходен, напротив, јас секогаш сум бил против, затоа што гарнитурата на власт има мандат да спредува своји политики. И нема што да бара подкритие или зацкритие или подршка од народот, да го втурнува народот кој јонака му е веќе преку глава. Доколку после решавањето на проблемот дојде покана за членство, а тоа ќе значи, оно што се вели, членството во НАТО на секоја земја е така наречениот имотен лиц или тапијата, доколку ги почнеме преговорите за пристапување кон Европската Унија, кои ќе траат 8-9 години, кој знае колку, но ќе не адаптира, ќе не прилагодува како општество за ние да се менуваме, се разбира доколку тоа биде последено со еден значаен дел на инвестиции. Да се подсетиме, за година, година и нешто Албанија, од кога во 2008 доби поканата, додека стана членка, преку милиарда долари имаше инвестиции. Си имала на своји погодности, географски, работни, така натаму, но да се надејаме дека и тие инвестиции ќе дојат и кај нас. Затоа што странецот, кога сака голема инвестиција, не овие што доаѓаат, што ние ги плаќаме или ги плаќаше предходната влада за наши пари да глумат инвестиции, но оној што сака да дојде со крупна инвестиција, со крупен капитал, прво што прашува да се вие членка на НАТО, затоа што му е тоа гаранција за стабилноста на државата. Ниту една земја членка на НАТО не се распаднала, тоа е факт и тоа, не, тоа е огромниот, најголемиот придонес, мислам, најголемото значење на Македонија, противос противно, секакви процеси се можни во Македонија. До имплози, до
евентуални федерализации и така натаму, но за тоа да го оставим. Ние добиваме многу повеќе од колку што ќе изгубиме. Работата е да не изгубиме многу. Да. Или да биде тој компромис, ајде малку да се пошегуваме на крајот. По наа стара комична шеговита дефиниција дека компромис е поделба на една торта на два дела и да убедиш секоја страна дека незиниот дел е поголемиот. Е така да се надеваме дека и ние така, па ќе видиме дали ќе биде поголемиот. Да, господа, не истече времето, ви благодарам за учеството во оваа емисија, а вас, почитувани гледачи, ви благодариме на довербата и вниманието. И еве една најава за утре, следете анализата на телевизија 24. Утре гостин ќе биде премиерот Зоран Заев, а тука во студиото ќе разговара со колегата Мишко Иванов, така да еве и утре причина повторно во овој термин да бидете тука. Останете со програмата на телевизија 24.